Ana pegou, dobrou aquilo na máquina e começou a grelar. На баба и направи добро дело и дадов чоколада. Здраво, јас сум Јана. Кога бе во Золушка градина, купивме зеленчук и ирханем за чињата. Чао! Јас на баба ми ја унесов сок со каша. Ja napred dobro djelo oko majka mi, usisak i izbrisat pras. Ja s nabavim i dadov Milka. Ja go hranav mačeta i go sadav tvikinja. На дедо му помагав за дрвото, на баба ми и помагав во цвети. Ја направив добро дело, му дадов на мојот дедо да јари да пие. Јас донирав во детското село. Добро дело направив на мојото мајка ми дадов да јаде. Јас донирав облека. Ја дадов на куќата да купувам храна и на дедо ми давам вода. Napred na Andrej dobro djelo i dodav lifče po sino. Ja napred dobro djelo, donirav hrana za začinjata što ima potrebno. Jasno je baba i bolno da sino dole. Ја направив добро дело, што ги јадам пелињата. Ја направив добро дело, донирав облека. Јас направив добро дело и носев на баба дрво. Ја направив добро дело, рибките ги хранев. Јас на баба и на дедо ми донесов дрво. Ја направив добро дело, кучето го ранев мора. Јас и помагам на баба да и садам цвекиња. Ја работив со мама, праев ја помагав, праев јадење. Мојата стара баба и помогнав да и садам дрво. Ја на баба гушнав силно. Ја направив добро дело, му помагам на тато за кесето. Јас на мојата мајка му дадов млеко.